Поезија помеѓу претставите и театарските разговори. Дваесетина поети од Бугарија и Македонија кажуваа стихови во фоајето на Центарот за култура Антон Панов, како дел од ОФ програмата на Фестивалот на камерен театар Ристо Шишков. Јас како претставник од Центарот за култура Антон Панов сакам да им посетам добре дојде на нашите гости од Благоевград, четири поети, но се разбира и на останатата екипа, вкупно 12 луѓе на број, кои што ете дојдоа во Струмица да ја интерпретираат и кажуваат својата поезија. Некаде во пролетта 2015 година имавме такви гости во овој ист објект од Мелник и тоа се навистина од искуство прекрасни средби, бидејќи се и можности за комуникација, размена на идеи, на контакти и слично. Можеби изгледа помалку него обичаено, нели, како тоа во рамките на еден театарски фестивал да се случува и еден поетски чин, меѓутоа, верувам, знаете дека таа дилема е условна, всушност и непостоечка, затоа што интерпретацијата на поетски текст, свој поетски текст, нужно во себе подразбира и артистички квалитет. Познати автори од бугарската современа книжевност споделија дел од своите дела заедно со поети и писатели од Струмица. И част од групата, която сега ще ви представи. Ние заедно оваа средба условно ја нарековме поетски дијалози и се надевам дека тоа што го започнавме овде денеска ќе продолжи и во Благоевград, Бугарија, па после пак овде, бидејќи едни дијалози можат да се продолжуваат, и затоа ние решивме дека оттука ќе почне поетскиот дијалог помеѓу нашите две земји. Од Бугарија дојдовме две дами и двајца господа. Се надевам дека ќе уживате во нивните стихови. Искршнува вистината од патот, од света со мојот уморен сон. И небото има дно, и доброто зло. Во рамките на настанот се читаше и поезија од познатиот поет Иван Василевски. Негови стихови кажуваше поетот Никола Маџиров, но и сопругата на Иван, Смилјана Василевска.